ВМРО денес на пресконференција праша: каде е метларката на Исар купена за 86.000 евра од компанијата на Кочо Ангјушев? Сите се сеќаваме на популарната метларка од 86.000 евра, бизнис направен од компанијата на Кочо Ангјушев. Меѓутоа, подолго време не сме ја виделе на улиците на нашиот град, па затоа би сакале да го прашаме магистерот по безбедност. Каде е метларката? Дали се точни гласините дека е оставена во високите треви во кругот на јавното претпријатие Исар? Кој ќе носи одговорност за фарлените 86.000 евра? Како што неодговорно се однесувате кон народните пари, така ли го трошите и домашниот буџет? Го повикуваме директорот на јавното претпријатие Исар да им објасни на граѓаните, затоа што мора да има отчетност за парите на граѓаните. Машината метларка за која зборува ВМРО-ДПМНЕ е купена во период кога јас во Исар не бев директор. Подетални информации можам на јавноста да и соопштам утре. Изјави директорот на јавното претпријатие Исар Здравко Коцев.